वो दादे ना बस दादा चा दादे ना है बरसी ना तब वे क्षेत्री किलोमेत्री ना चास Времето то те еднакво 15 минути се бара изминатиот пат S. Изминатиот пат S еднакво на брзината по времето. А бидејќи времето е дадено во минути, ние ќе го претвориме во часот. Еден час има 60 минути, што значи 15 го делиме со 60. Тука кратиме и добиваме дека времето е една четвртина часови. Сега заменуваме во формулата за пат. S еднакво на V по Т. Значи, S еднакво 4 километри на час помножено по една четвртина часови. Тука кратиме час со час кратиме 4 со 4 и добиваме 1 километар. Значи конечно патот S еднаков 1 километар или патот S еднаков на 1000 метри. Ова е конечниот одговор на дадената задача.